Јоу, тука е Стеф Шеф и денеска ќе збориме за основата за метаболизмот. Што треба да знаете и како функционира вашето тело. Значи, метаболизмот е процес во кој основните хранливи вредности што ние можеме ги абсорбираме, тоа се протеините, јаглехидратите и мастите, се абсорбираат во нашето тело, потоа како функционираат и како се трошат и каде да се складираат. Значи, сите тие работи треба да ги знаеме за метаболизмот. Па да почнеме. Нашето тело познава три основни енергенси. Тоа се јаглехидратите, мастите и протеините. Јаглехидратите и мастите се користат како гориво, а протеините се користат како градбено ткиво. Ние сме изградени од протеини и од коски, ништо друго. Јаглехидратите се потребни за енергија и мастите исто така. Јаглехидратите се брз извор на енергија. Значи, кога правиме тежински терет, кога трчаме со висок интензитет, добар извор на краток и на долг рок се јаглехидратите, додека ектен долг рок следори и со низок интензитет мастите. Мастите се добар извор затоа што даваат многу енергија, но не се толку ефикасни за конвертирање во АТП. За да дадат толкава енергија како јаглехидратите, немаат толкава ефикасност. Протеините во редок случај се користат како енергија и тоа во случај кога или прекувремено не сме јаделе од 3 дена нагоре, или сме на нискокалорична диета, кога не раководиме колку протеини дневно внесуваме и протеините не може да се складираат како јаглехидратите во гликоген и затоа протеинскиот внес секогаш треба да биде повисок кога сме на исхрана, кога намалуваме масно ткиво. Тоа што вас ви интересира како да ги намалите мастите, а мастите се трошат во одредени случаи со низок интензитет, одредено време над 1 час и тоа е пешачење, планинарење, потоа други нискоинтензивни работи што се во срце пулс некаде од 120 до 130 очекување на срцето. И потоа во одредени случаи кога сме ептен гладни и кога немаме гликогенски резерви, кога се истрошени гликогенските резерви. Најнормално мастите не се добар, значи за енергија се многу добар извор за складирање, но не се таков ефикасен извор како јаглехидратите. Затоа кога сме на високомасена или на високопротеинска диета, ние немаме толкава енергија во споредба со кога сме кога имаме многу јаглехидрати. Изворот на масти и на јаглехидрати треба секогаш да биде балансиран. Така да препорачувам јаглехидратите кога сме на мускулна маса да бидат 3 грама јаглехидрати на секој килограм, а маси да бидат од 1 до 1,5 грам 1,5 грам на секоја килограм тежина. Потоа протеините да бидат од 1,5 грам до 2 грама на секој килограм тежина. Друго нешто што треба да знаете за протеините, дека протеините не може да функционираат без јаглехидратите. Значи, колку и да ве кажува дека ако сте на високопротеинска диета и сака да градите мускулна маса, тоа не функционира. Протеините за да функционираат треба да има протеинска синтеза. Протеинската синтеза функционира со јаглехидратите. Јаглехидратите го уклучуваат инсулинот, инсулинот реагира и се складира, ако се искинат мускулот, аминокиселините реагираат и ние добиваме мускулна маса. Тоа што треба да знаете за граѓање мускулна маса, значи без јаглехидрати не може да се гради мускулна маса. Тој што ви кажал дека може да лаже. Друго нешто што треба да знаете е дека интензитетот, за каков интензитет правиме, такво гориво се користи. Колку е повисок интензитетот, толку повеќе се користи јаглехидратот како гориво. Така, например, во тренинг во теретана, спринтови, трчање, ектен, долги стази и т.н. се користи јаглехидрати, додека мастите се користат како, што ви кажав, во нискоинтензивни работи. Нашиот метаболизам познава две работи. Тоа е анаболизам и катаболизам. Анаболизам е кога се гради од прости материи и во сложени материи.
Потоа катаболизам е кога се разградуваат од сложените материи во прости материи. Тоа значи дека анаболизам е кога ние растеме. Од мало бебе станува дете, се гради мускулна маса, се растат коски итн. Катаболизам е кога се разградува мускулно ткиво, кога се разградува адипозното ткиво и кога се разградува гликогенот да се користи како глукоза. Гликогенот е корисен затоа што тоа е резервна енергија. Ние имаме гликогенски резерви за еден ден. Тоа значи дека еден човек има 500 грама гликоген. Но тоа е друго и сосема небитен фактор. Друго што треба да знаете дека има аеробичен и анаеробичен тренинг. Кога правите анаеробичен тренинг, не горите масти како гориво. Во многу мал случаи се горат мастите. Кога правиме аеробичен тренинг, гориме масти и јаглехидрати. Аеробичен тренинг е добар затоа што кардиото дава да се стопиме од еден вид, да потрошиме повеќе калории и да го намали срцевиот пулс. Со тоа ни добиваме и зголемување на животот. Така да кардиото скомбинирано со тежински тренинг е секогаш добро за слабење и за комбинирање за одржување на мускулната маса. Друго нешто што во анеробичен тренинг што сите сакаат да знаете е фосфокреатинскиот систем. Фосфокреатинскиот систем се користи кога сите резерви кога телото не може да веќе да ги искористи сите резерви на сите енергенси и го користи фосфокреатинскиот систем за да се регенерира слободниот дел на АДП што го има и да се направи АТП. Значи вие ако користите креатин за аеробичен тренинг, тој нема да ви помогне. Креатинот функционира само на аеробичен тренинг, кога се прави или со високоволуменски тренинг, тоа значи како последните од 8 до 12 повторувања, кога имаме за прајање хипертрофија, зголемување на мускулна маса, тогаш креатинот помага. И затоа ако мислите дека креатинот го подобрува, значи креатинот е супстанца што дава сила и енергија само во одредени случаи, не дава случаи кога да шетаме, да пешачиме. Тоа даваат јаглехидратите и мастите. И тоа беше се за денес што треба да знаете за метаболизмот. Ако имате други прашања, слободно прашајте. Поздрав, тоа бев јас и се слушаме до наредниот пат. Чао!